Нови 2825 заболени од грип се регистрирани во изминатите 7 дена, што е зголемување за над 75% во однос на претходната седмица и за речиси два пати повеќе споредбено со истиот период лани. Најмногу заболени има во Струмица и во Скопје, а најзафатена возрастна група се децата од 0 до 4 години, иако бројот е најголем кај повозрастните. Вкупниот број на заболени од грип се искачи на 7150, што е исто така за околу 70% повеќе од истиот период лани. Најмногу има во Струмица, 1300, во Скопје 1200, во Гостивар 800. Смртен случај нема, но има тешко болни. Лекарите велат, треба да се почитуваат препораките од лекарите. Повеќе да сме на отворени простори, прошетка во природата, за да можеме да ги елиминираме вирусите кои се во воздухот. Ако веќе се наоѓаме во просторија во која има заболено лице, треба да одржуваме пристојно расстојание од тоа лице и тоа најмалку од 1 метар. Значи, ако приметете дека некој е болен таму каде што се наоѓате, оддалечете се најмалку 1 метар. Бидејќи рековме дека се пренесува преку воздухот, за да вирусот преку воздухот не дојде блиску до вас. Меѓутоа, вирусот може да се пренесе и со директен контакт, значи преку рацете. Затоа е многу важно одржување на личната хигиена, многу често миење на раците во текот на денот со топла вода и со сапун. Ако веќе не сме во можност или не сме во просторија каде што има вода и сапун, добро е да имаме кај нас влажни марамчиња на база на алкохол со кои ќе можеме добро да ги исчистиме раците. Треба да внимаваме кога ако ние сме болни или кога другиот болен е блиску до нас, кога се кива и кога се кашла, веќе сме болни од грип, да знаеме како да се искашлеме и како да киваме. Значи, да не кашламе и киваме директно во раците, бидејќи кога после ќе допреме нешто, следниот што ќе го фати тој предмет, ќе биде заразен. Кивањето треба да биде во лактот, за да не да вирусите не останат на нашите раце. Зголемувањето на бројот на болни споредбено со истиот период минатата година се должи на тоа што оваа сезона почела две недели порано и по интензитет и по распространетост грипот во изминатата недела покажа екстремна раст. Тоа и го очекува лекарите и најавуваат дека во текот на наредните недели ќе расте, како и во останатите земји во Европа. Зголемување има за околу 30% и во однос на просечната епидемиска крива за последните 9 сезони. Епидемиолозите од Институтот за јавно здравје констатираа денеска.